Почитувани, длабоко уплашен за сопствената безбедност, сакам јавно да истакнам дека вчера бев предмет на вербална закана со опасност по мојот живот. Заканата ми беше упатена по телефон од страна на наш сограѓанин кој себе си ми се претстави како личен пријател на пратеникот од редовите на СДСМ и учесник на протестите на Шарената револуција, господинот Павле Богоевски. Сето тоа поради мој личен статус објавен на Фејсбук, со кој преку четири прашања упатени јавно до пратеникот Богоевски, сакав да дознам која била причината за неговата посета на Делчево. За самата посета на Делчево пратеникот има објавено фотографија во една делчевска кафеана на својот Фејсбук профил со коментар: „Нека пукнат душманите.“ Кога помеѓу другото на Фејсбук јавно запрашав кои се тие душмани и дали имало инцидент во оваа кафеана во негово присуство и од каква природа да бил истиот, од лицето со иницијали А.И. добив телефонски повик со закани дека информирани се горе за статусот, ќе зажалиш за тој статус и ќе ти летне главата кога ќе те сретнам на улица. Во коментари на мојата објава на Фејсбук од лицето А.И. дополнително добив уште една закана и лична навреда од лицето Д.А., кој пак во минатото е познат активист на СДСМ во Делчево. Ова не е прв пат да трпам вакви закани и навреди на политичка основа од трети лица. Загрижен за сопствената безбедност, вербалната закана ја пријавив во полиција, при што јавно апелирам полициските служби да постапат согласно своите надлежности во насока за надминување на овие закани. За сите оние пријатели и приврзаници на разноразни политичари во државата, сакам да порачам дека нема да успеат да ме замолчат во јавна идентификација на сите малигни појави, а кои се рак рана на нашето општество. Ви благодарам.